Претставници на текстилниот кластер на Чешка и Македонија денес во Штип разменуваа искуства и информации во работењето. Актуелната состојба во оваа гранка беше добра прилика за компарирање кое се однесува на клучните моменти во работењето. На пример, колкава е минималната плата на чешките текстилни работници. Minimální mzda v textilním průmyslu je Значи, минималната плата на текстилната индустрија во Република Чешка е слична како и со минималната плата во целокупната Република Чешка, која се изнесува околу 13.500 круни. Во однос на просечната плата во оваа индустрија, значи, во текстилната индустрија просечната плата е околу 1000 евра, а просечната плата во индустријата за производство на облека е над 700 евра. Второ интересно прашање е со кои проблеми таму се соочуваат работодавачите. U nás se poměrně hodně přijímá Секторот на производство на текстил и облека во Република Чешка е, за жал, во застој, затоа што фирмите сакаат да се развиваат, но имаат потреба од квалификувана работна сила, а како што наведов, невработеноста во Република Чешка е 2,6%. Ова е проблем кој Република Чешка се обиде да го реши со примање на работници од Украина, што се покажа како недобро решение. Освен газдите, проблеми во работењето имаат и работниците. Како во оваа европска земја се решаваат споровите? Дали и таму ингеренциите ги превземаат невладините организации или тоа се синдикалните организации? My máme uzavřené Ние заедно со Сојузот за текстилната и индустријата за производство на облека ги решаваме проблемите на работниците, им склучуваме колективен договор од повисок степен. Овие искуства може да бидат од огромно значење за двата кластера, но и за работниците во текстилната индустрија. И тоа во две насоки, како што беше презентирано, во насока на соработка со чешки брендови, каде што облеката би се произведувала во Македонија, и втора насока во делот на набавка на технички материјали, за кои што тие имаат доста развиено производство, а ние како производители на облека, заштитна облека, работен програм, ќе имаме интерес да ги набавуваме овие материјали. Инаку, во Чешка има околу 600 текстилни компании кои во споредба со нашите на број се повеќе, но според просечната вработеност воглавно се помали. Основен проблем и таму е недостатокот на квалификувана работна рака во земјата, каде невработеноста е едвај 2 на сто.